Добар ден, почитувани, започува најновата телна амбуланта. Што да се очекува во предстојните месеци во однос на респираторните инфекции кај децата? Каква ќе биде улогата на Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле во овој исклучително комплексен период на пандемија? Денешен гостен во телна амбуланта е доктор Ангелчо Антоновски, специјалист по педиатрија и директор на Институтот за белодробни заболувања. Козле, докторе, добар ден и добре дојдовте во емисијата. Добар ден, баш ми е драго што денеска сме поканети на ова многу битна тема за предстојниот период, поготово сега и на стартот на учебната година и во тие услови на оваква, да кажеме, лоша состојба која што ни се случува нам и на целиот свет. Така, Институтот за белодробни заболувања Козле на 20 јуни почна да функционира како ковид центар. Таму беа хоспитализирани и возрасни пациенти. Од минатата недела беше најавено дека повторно таму ќе се лекуваат само деца. Почнавте ли да функционирате на таков начин? Вака, на повеќе пати кога сме зборувале, сме кажувале дека навистина институтот започна да функционира како ковид центар за деца уште во почетокот на самата пандемија. Она што успеавме тој период да го направиме беше баш буквално диагностицирање и лекување на ковид, но исто така и се третира и дечиња кои што беа зафатени со респираторни инфекции. Се до оној момент додека Козле не прерасна во ковид 2 центар и за адулти, каде веќе целиот процес и процедури и протоколи кои што требаше да ги исполниме беше да болницата на вистина работи и работи само со такви пациенти и да немаме мешање, односно да не ги изложуваме како пациентите, така и нашиот персонал, сите оние кои што работат со ковид, за да не бидат изложени на инфекција. Да, сега во овој момент веќе сме само ковид центар за деца, што означува дека работиме на диагностицирање и третман на сите пациенти кои што се токму заболени со COVID-19. Е сега, доколку, докторе, доколку децата имаат, доколку детето качи температура, дали треба веднаш да се појде на преглед во Козле или пак постои некоја друга можност? Пака, првично, она што ние сакавме да го изведеме како систем и како насок од страна на здравствените власти, да беше да сите ние како лекарска фела бидеме вклучени во целиот процес и борба со COVID-19. За едно детенце, нормално кој ќе добија температура или фебрицира од некаква си причина, дека секако првичниот момент е пристапување на тоа дете кон својот матичен лекар, односно матичен педијатар, за да конкретно се изготви одредена слика која што ќе даде суспектност или сомнеш дали станува збор за COVID-19, да се направи добра епидемиолошка анкета, па подоцна да се пристапи кон сите овие пропратни моменти кои што се третман лекување и диагностицирање на COVID-19. Да, најголемата нишка во целава ситуација, освен нели нормално и матичните педиатри кои што сигурно работаат, има доста работа периодови кои што измине и сега, токму кога станува збор за една ваква непознаница како што е COVID-19 и постојано имаме одредени промени како на симптоматологијата, така и на клиничката слика во врска со самото заболување и оние знаци кои што ја носат нели суспектноста и нормално и болеста COVID-19. Козле игра улога огромна, бидејќи токму ние сме тие кои што сигурно ќе се пристапи тоа дете кое што е суспектно за да биде хоспитализирано, да му се направат испитувањата, да се утврди дали станува збор за COVID-19, доколку станува, детето станува на понатамошен третман во установата, доколку утврдиме дека станува збор за нешто кое што е веќе од друг аспект, тогаш ги препраќаме кон и ги упатуваме кон детската болница во клиничкиот центар. Понекогаш децата качуваат температура на вечер, потоа имаат некоја проблематична кашлица. Е сега што да се прави во тие моменти, докторе? Во тие моменти Козле останува установа кој што би ги прифатила сите тие деца. Знаеме што не очекува во периодот кој што предстои. Подготвени сме, тоа го и најавивме, дури министерот буквално кој станува збор за здравјето на децата и целата таа екипа која што секако дека најглавниот столб на нашето општество се деца и најголемата грижа токму во овој најтежок период за нашето
постоење дека ова болест мора да се победи, но мора да се победи заеднички. Ние сме подготвени, Козле со своите тимови, можам да кажам дека искуството е големо, започнувајќи од самиот старт на оваа пандемија која што ни се случи и нам, како во целиот свет, така и нам. Ние буквално сме подготвени, можеме да го пружиме целиот капацитет, имаме болнички капацитет кој што одговара комплетно на над 40 легла, како за деца, така и за мајки. Нормално, бидејќи и мајките се во повеќето случаи, оние кои што се позитивни, кои што подоцна ја развиваат и болеста, така да функционираме во режим кој што беше подготвен многу поодамна, многу убаво смислен и од страна на здравствените власти, и од страна на комисијата за заразни и така натаму, сите оние кои што учествуваат во целиот процес, така функционираме, така и ќе продолжиме да функционираме, бидејќи во нашиот состав покрај педиатарските тимови за родителите ги имаме токму и интернистите кои што ни се исто така десна рака во целава работа и нормално инфективната клиника, односно нивните инфектолози, стручњаците кои што сме во консултација со нив постојано. Така, кога децата ќе имат покачена температура и кашлица и родителите понекогаш се плашат дека може сето тоа многу брзо се спушти на белите дробови и ќе добијат совет да се упатат на преглед во Институтот за белодробни заболувања Козле, тие понекогаш се плашат да го направат прегледот таму, стравувајќи од коронавирусот. На каков начин се изведуваат прегледите, бидејќи не секогаш децата се болни од ковид? Токму затоа напоменав дека ова болница функционира во посебен протокол уште од самиот старт. Можам да кажам дека во моментот ние функционираме како една инфективна болница, но само за деца. Токму поради тие причини сите протоколи кои што се и од Светската здравствена организација усвоени, така и од нашата комисија за заразни, така и од здравствените власти, функционираме по тој режим. Буквално кај нас имаме прегледни простори и нормално чекална, каде што секој пациент се знае кога влегува и влегува само и само во присуство на едниот родител. Секој дека тие треба да бидат заштитени, како и нашиот медицински персонал. Секогаш во исто време можеме да ги дадеме и лабораториските услуги, кога токму се суспектираме дека тоа детенце заслужува одредени поголеми анализи. Поправењето на прегледот, кој што е нормално во чисти простории, пошто постојано се работи со деца, ние имаме постојан наплив на пациенти кај нас, знаете дека профункционира и мој термин во нашиот институт и дека тој се одвива непречено, бидејќи болницата ги исполнува сите модерни услови за поделба да работиме и како COVID центар и како дел за прегледи, прегледен дел кој што ги нуди и сите они услуги пропратни кои што им се потребни на децата. Можам да кажам дека и алерготестирањата се прават дори спирометрија, се прави хлориди во пот, се прават сите они анализи кои што на некој начин при тој мој термин ќе бидат потребни за да се укаже првата и правичната помош или односно идење кон утврдување на правилната дијагноза на детето. Така да ние веќе со такво искуство кое што го имаме толкав голем период, функционираме и работиме во чисти услови. Работиме во услови кои што на некој начин ни пружија и голема заштита и ни дозволија да и сме среќни што ниту еден од персоналот не беше инфициран токму во ова установа. А и так, тоа се случува и со нашите пациенти. Видите, и тие се заштитени. Постојано протоколите за дезинфекција, протоколите за стерилност трајат и се одвиваат во непречени услови, бидејќи оваа болница мора да го пружи тоа и овој тим и оваа установа секогаш се на врвот на својата задача. Доктор Антоновски, што е со децата со хронични белодробни болести? Дали за нив е овозможено хоспитално лекување во моментот? Так, дали е тоа можно? Првично, можам да кажам дека со сите напори кои што беа направени за да профункционира во ова установа мој термин, профункционира и секој кој што ќе закаже, мислам дека веќе луѓето почна полека да бидат сигурни во сето ова што го говорим и ова токму на кој што се насочен денешниот наш разговор, дека тие доаѓаат во чисти простори, дека можат да утврдат доколку станува збор за некој синхронично заболување, да му помогнеме првично амбулански, а подоцна доколку сметаме дека треба да биде хоспитализирано, секако дека во договор по утврдувањето дека тоа дете е тестирано и он
и детето и неговиот родител дека не постои постоење на COVID-19, можеме да ги упатиме на лекување кон детската болница во клиничкиот центар. Она што можам да го кажам дека секако дека ние функционираме буквално на принцип на давање на прва помош во амбулантите кои што се за мој термин, доколку измериме повисока температура од 37,2, 37,4, тоа дете се упатува на преглед во ковид амбулантата. Во ковид амбулантата веќе тоа дете, бидејќи е под одредена суспекција, знаеме дека респираторните заболувања, дали станува збор за бактериски или за вирусни, во овој случај или вирусни, буквално тоа дете останува на хоспитализација до утврдување на моментот дали имаме суспекција кон ковид, односно се прави ковид тестирање, или па станува збор за некоја си инфлуенца или некоја си бактериолошко воспалување. Доктор, значи сите дечиња кои што имаат покачена температура ги тестирате, на сите дечиња им правите PCR тест или само на нешто ќе ги хоспитализирате? Така, значи се прави токму според од зададени протоколи. Тие протоколи ни предвидуваат правење на една епидемиолошка анкета, каде што лекарот кој што во моментот ќе работи со пациентот и неговиот родител, утврдува според епидемиолошката анамнеза дали станува збор за случај кој што заслужува испитување, а и нормално клиничката слика, клиничките параметри ни даваат понатамошна насока. Да знаеме дека во овој голем период искуството е исто така големо и веќе и преку самото правење на анализата на периферната крвна слика и правењето на ЦРП, веќе можеме да на некој начин кој ќе ги погледнеме тие параметри, дадеме суспектност и дадеме предвидување дека да, може би станува збор за COVID-19 или не. Така споменавте ЦРП и некои други параметри, можете ли да појасните точно ли е дека децата, односно оние кои што се заболени од COVID имат покачено ЦРП, намалени леукоцити, веќе тоа го знаат родителите, ако имаат прочитано како информација. Доста стручни лица од нашата област дискутира токму на тема, па и мислам и ние во една емисија, во една прилика истиот разговор го проведовме за да кога би се упатиле, нели тие. Секако дека треба да знаеме кои се основните симптоми за суспекција, односно за да се посомневаме дека станува збор за COVID-19. Поготово кога станува збор кај децата, ние мора да обрнеме многу големо внимание токму на оваа крвна слика, токму на овие параметри кои што и вие ги спомнав, токму на високото ЦРП и токму на сите оние знаци кои што се пропратни од клиничката слика која што ја гледаме кај детето. Тек тогаш може буквално да утврдиме и да кажеме да се суспектираме дека станува збор, затоа зашто децата знаеме дека во грото случаеви се асимптоматски пациенти и во грото случаеви се без некаква си карактеристична клиничка слика за постоење на COVID. Тоа ги прави и супер преносители. Тоа ни е додатен момент кој што само искуството во врска со работењето со нив ќе ни покаже. До сега знаете дека Козле даде огромен придонес и овдека се третирани над 450 деца, од кои што само 60-тина беа со COVID инфекција. Кај сите тие 450 деца беше направено тестирање, од сите тие тестирања излегува само 60 позитивни на COVID-19. Тоа нас не радува, да знаете, затоа зашто токму ги фаќаме на стартот на самиот развој на клиничката слика и не доаѓа до понатамошни компликации. Радосни сме што и јавноста и сите знаеме дека кај децата симптоматологијата сега за сега во овој момент е многу блага, на некој начин како да се справуваме со одреден вид на грип, еве да кажете, некоја си инфлуенца. Такви си симптомите, тука буквално мора да правиме дистинкција, а знаете дека дистинкцијата помеѓу COVID-19 и буквално инфекција со инфлуенца, односно сезонскиот грип, ни се прави на специјално тестирање, односно PCR тестирање. Само таму таков панел може да ни даде дистинкција дека станува збор за COVID-19 или за обичен сезонски грип. Доктора, тука да ги поканиме гледачите да се вклучат во програма. Доколку имаат некое прашање поврзано со денешната тема, секако дека ќе добијат одговор. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Слободно јавете се и вклучете се во програма. Дали досега сте имале некое дете со потешка клиничка слика и кога станува збор за симптомите кои што ги имаат,
Дали најчесто децата кашлаат, имаат белодробни проблеми или пак повеќето имаат стомачни, како што се диареја, болки во стомакот и слично? Так. Како изгледа дете со ковид? Со симптоми кои што го хоспитализират? Токму за наша среќа и за среќа на сите родители и во светот, така и кај нас, буквално за кај нас, ние досега немавме дете со тешка клиничка слика. Постоеше еден случај на едно пациентче, што дури можеме да кажеме дека имаше нели суспектност за некој друг синдром, но тоа беше веќе транспортирано во самиот старт надвор од нашата држава и можам да кажам дека таму и на некој начин и со тоа и се заврши. Можам да кажам дека за наша среќа на вистина, уште еднаш ке може само да се повторам дека немаме деца со тешка клиничка слика и дека во глобала ги третираме симптоматолошки, односно целото заболување го третираме симптома. Што е тоа? Тоа всушност ни дава една слика, доколку е потешка, е на вид на една пневмонија, односно воспаление на белодробијето, каде што ние нормално со правењето и на рентгенографијата тука во нашиот институт и сите оние лабораториски помагала кои што ги имаме, бидејќи имаме софистицираната опрема во врска со утврдувањето на целата, да кажеме, една слика клиничка кај тоа дете, знаеме дека станува збор грото за пневмонија. Пневмонијата, знаеме дека е воспаление, акутна болест и воспаление на дишните патишта, кое што е многу тешка, но во овие случаи кога навремено ќе се деси или кога ќе кажеме дека сме го слушнале сето тоа на стетоскоп и сме го виделе на една рентген снимка, знаеме како и да ги утврдиме и понатамошните чекори. Правејќи добра анализа, правејќи дали станува збор и дистинкција, дали станува збор за вирусна пневмонија или станува збор за бактериска пневмонија, ретки се нели габичните пневмонии кај нас, можеме и така да буквално и го воспоставиме и протоколот на лекување. Секако дека кај одредени помали деца, тоа кашлицата е сува и надразнителна, тука имаме, да кажеме, мала дистинкција, мора да направиме дистинкција помеѓу COVID-19, бидејќи таму знаеме дека има сува кашлица, се јавува кај тие помали возрасти, а исто така и кај возрастните е сува кашлицата, додека кај средните возрасти на децата и средните возрасти на луѓето, кашлицата е продуктивна. Бидејќи токму затоа зашто ова болест, овој вирус предизвикува воспаление, односно пневмонија на белите дробови, воспаление на белодробијето и од таму е она карактеристика клинична рентген снимка која што навистина не може да биде заборавена дури кај по тешките случаи, дека навистина буквално е како стакло, некој си вид бело стакло и тоа е еден диагностички знак кој што е за една тешка клиничка слика при COVID-19. Она што ние во моментот можеме да кажеме дека буквално е третман, по завршувањето на лекувањето буквално ги правиме и анализите, крвните анализи. Сега знаеме дека во моментот, бидејќи се намножија голем број на симптоми како диареја или такви работи, сигурно дека се јавува дечињето кога беше летен период, знаете дека правевме навистина баш дистинкција дали станува збор за стомачен вирус или баш буквално некој си алиментарно токсоалиментарна инфекција, односно труење со храна или со некој од продуктите кои што може детето нели да ги конзумира. Моравме да ги правиме баш будно и подбудно око сите тие анализи за да направиме дистинкција. Но и на крајот од секое лекување, бидејќи знаеме дека ковидот ги напаѓа и крвните клетки, односно ја напаѓа крвниот систем, се правеа и хематолошки анализи, односно правевме дидимери, анализа на дидимери и на хемостаз. Токму таму, значи тоа згрчување што е познато кај луѓето дека настанува при COVID-19, буквално гледаме да го исклучиме при секој испишување на едно здраво, оздравено дете од COVID-19, за да сме на некој начин и ние смирени, а и нормално дека детето кој ќе го пуштиме, веќе во домашни услови, бидеме сигурни дека нашиот пациент е навистина оздравен. За летниот период се карактеристични диариите во детска возраст, како што споменавте, но сега следуваат месеци кога се типични респираторните инфекции. Децата почнаат да одат во градинка, учениците до трето одделение дел од нив ке посетуваат физичка настава, па сега очекувате ли поголем прилив на пациенти? Секако дека токму и заради тоа се подготувавме, дека овој период што ни престои ќе биде баш токму период кој што ни подпочнува и може би и најтешката
работа во нашето постоење. Тоест дека ќе треба да се прави класична дистинкција помеѓу респираторните, нормални респираторни заболувања кај децата и COVID-19. Токму поради овој момент на мешање меѓусебно, токму поради моментот дека COVID-19 е респираторен вирус кој што е лесно контагиозен. Да, секако дека очекуваме огромен прилив на пациенти заради како заради стравот кој што ќе се јави кај родителите, како и заради целата ситуација, односно сето она што може да се случува при нивното мешање. Но тука ќе го искористам овој момент да баш буквално апелирам до родителите дека дете со сируп не се носи ниту во градинка, ниту во училиште, дека тоа дете кое што секако ќе влезе во таа училница треба да биде сигурно нели здраво и дете кое што не е со некаков си инфект. Mm-hmm. Знаете дека сите овие работи кои што ги пропагираме и кои што се правило секаде у светот, па и кај нас, носењето на заштитна маска, хигиената на рацете, а и секако држењето на дистанца, спроведувајќи ги правилно, ќе не заштитат да не дојде до ширење и поголема бројка на деца кои што ќе се заразат во овој случај. Знаеме дека само оние кои што ќе се спремни у школи, само тие ќе почнат да работат, бидејќи дозволата секако дека ќе треба да биде издадена од страна здравствените власти, односно согласност од страна на комисијата за заразни заболувања. Сето тоа го следиме будно и мислам дека веќе се подготувавме, знаете дека и изјавата од страна на Министерството за здравство беше дека веќе се подготвени сите оние прифатни центри ширум државата. И дека на некој начин, само по тој начин, нешто што ќе биде многу комплицирано би завршувало нели и секако дека кај нас. Знаеме дека Козде е тој кој што мора да одговори на задачата и секако дека ние сме подготвени и дека ќе се справиме добро. Секако дека периодот е предстоен период, како на секакви респираторни заболувања, така и на пневмониите, кои што ни се фактор, кои што нас секако не плашат, така, дека знаеме. Така, ќе биде сепак еден период кој ќе е исполнет со исклучително големи предизвици за сите так нас. Докторе, еден так краток блок реклами ќе погледнеме, а веднаш потоа продолжуваме со денешниот разговор. Што може да очекуваме во наредниот период во однос на респираторните инфекции кај децата и каква ќе биде улогата на Институтот за белодробни заболувања Козле во време на пандемија? Разговараме со доктор Ангел Чандоновски, специјалист педијатар, директор на Институтот за белодробни заболувања Козле. Докторе, пред малку споменавте дека ова ќе биде еден исклучително тежок период, бидејќи покрај COVID и оние што се регуларни инфекции вирусни кои што се јавуваат во овој период од годината, односно во есенските денови што ќе се појават, ќе на сцената ќе настапи и грипот. Ќе биде ли можно да се направи веднаш дистинкција за што станува збор, дали е COVID, дали е грип или пак некоја друга инфекција вирусна или бактериска? Токму заради тоа кажавме дека на вистина ни престои многу тежок период, поготово кога веќе кога станува збор за овие две вирусни заболувања, клиничката слика, односно симптоматологијата е горе долу многу слична. Малку се разликува за да не усмери во еден правец во кој што ќе размислуваме, тоа е добро затоа што имаме досегашно искуство, но ништо не значи што може да се случи доколку дојде помеѓусебно, бидејќи навистина ковидот е непознаница се уште за нас. Знаеме како се работи и на светско ниво, ги следиме постојано студиите, поготово Lancet студиите, каде што сите колеги ширум светот сака да дадат правилна и точна информација. Знаеме дека меѓусебно ќе комуницираме, но една е работата на терен, затоа што вирусот многу брзо се прилагодува и знаеме како ни измутира на некој начин за да еден период се прикри и подоцна пак повторно, не само да не го минеме првиот бран, туку несигурно да стигнеме и до вториот бран, каде што имавме и пикови и падови и сега сме во едно брановидно епидемиолошко движење. Знаеме дека нашата задача ќе биде многу тешка. Знаеме дека ќе буквално ќе имаме наплив на пациенти, но дистинкцијата помеѓу COVID-19 и инфлуенцата, односно сезонскиот грип, да се прави.
Како? Таа се прави посебно и најсигурно со најсофистицираните методи кои што ги спомнавме сега и во стартот на нашиот разговор. Так. Тоа е правењето на PCR тестирање, каде што и секако правењето на оние испитување кои што и досега ги правевме како пневмолошки панел, каде буквално можеме да утврдиме за што точно станува збор. Да, ние у секој случај како институт можеме сето тоа да го пружиме, може да испитаме и да тестираме дечиња дали станува збор за ковид или станува збор за инфлуенца или некој си друг друго нели друг да кажеме оној да кажеме приличи кој што на некој начин ќе не постави дека предизвикувачот е бактерија или вирус, ги имаме тие пневмолошки панели да ги кажам на некој начин и тестирање. Секако дека тоа се правило во нашиот институт и ќе продолжи да се прави, дека ќе ја пружиме максимално целата таа услуга од наша страна и ќе се заземеме да сето тоа биде подбудното наше око. Секако дека морам да кажам да, дали може ќе прашаме дали може да се превенира нели грипов, дали може да го на некој начин спречиме, бидејќи тој ќе биде главниот и предизвикувач на некој начин на појава на пневмониите кога станува збор. Затоа знаеме дека надлежните власти уште во извесен пред година дена, извесен период временски се набави пневмококовата вакцина, а исто така и знаеме дека имаме и вакцина која што е токму за инфлуенцата, односно така, за сезонска. Така, ја препорачува дали вакцината за грип кај децата, бидејќи постои страф, или двете болести да не се јават истовремено, и грип и ковид, за возрастните се препорачува земање на оваа вакцина, што е со децата? Јас многу пати сум говорил на оваа тема која станува збор за вакцинацијата, односно за имунизација. Мислам дека доаѓа период кога секој ќе сака да си го заштити своето дете. Еве конкретно ќе тргнам и од свој личен пример дека моите синови сигурно дека ќе одат на училиште ќе посетуваат настава физичка со физичко присуство. Сметам дека треба да бидат вакцинирани токму заради оваа причина која што ќе се направи дистинкција помеѓу инфлуенцата, односно помеѓу грипот и дистинкција помеѓу COVID-19. Секако дека тука на располагање не е и пневмококовата вакцина, знаеме дека пневмококот предизвикува појава на пневмонија и тоа е сега достапен како вакцина, како едно помошно средство кое што ќе ни помогне во борбата со сите овие најголеми предизвикувачи на пневмонија. А кога станува збор за вакцината за ковид, знаеме дека ја се подготвуваат одредени фази, поминуваат многу вакцини, поминуваат одредени фази на тестирање. Кога таа ќе биде присутна во нашата држава, само можам да кажам да се надеваме да биде што побрзо. Инаку кај децата, од моја лична гледна точка и моја мислење, мој личен аспект е дека да, децата токму во овој период, баш оние кои што се со хронични заболувања, баш оние кои што имаат постојан контакт или некој си недостаток, дека секако дека е по-корисно да бидат вакцинирани за да може конкретно да знаеме како и понатаму да му помогнем на тоа дете, а нормално да се справиме со тој момент ако дојде до инфицирање со COVID-19. Што друго препорачувате како превенција? Дали е витамин D во поголеми дози? Пробиотици? Витамин С? Видете, многу голем број на студии кои што се достапни како и за лекарите, така и за обичниот граѓани, дека знаеме што ни посочуваат и светската јавност, дека сите овие, да ги кажам на некој начин, помошни лековити средства, односно суплементи, знаат да помогнат, односно да го подкачат имуниот, односно одбранбениот систем на секој човек, а и вклучително и на децата. Знаеме дека користењето на витамин С е препорачливо и постојано го кажуваме уште од памти век. Знаеме дека користењето сега на витамин D може да помогне во одредена и дози, нели како што се зима, тоа се сега доста сирупчиња кои што содржат во себе витамин D, секако дека може да бидат земени и конзумирани баш токму во правецот за поддршка и за доразвивање на имунолошкиот систем. Тука се имуностимулаторите, тука се имунодулаторите, но пред и се ќе кажам,
здравата исхрана, правилната исхрана, која што содржи голем број на минерали и витамини, дали е тоа овошна или зеленчукова, и нормално физичката активност, сите тие телесни активности ќе ни подпомогнат кон уцврстување и зацврстување на нашиот имунолошки систем, како кај нас, како возрастни, така и кај децата. И нормално можам да кажам дека што ни покажа овој тежок период кој што го изминаме, дека на вистина хигиената, преди се хигиената и на просториите, и на рацете, а и на нас самите, да доведе до голема дистинкција, односно големо прочистување на многу предизвикувачи кои што ни беа баш буквално како вродени, на некој начин сега тие ги немаме. Така, велат дека децата се најздрави до сега. Да, значи... Па и бидеќи не одеа во градинки, не одеа и на училиште. Токму, и она чистењето на раците, односно хигиената на рачињата, доведе да буквално оние ангини, гнојни ангини, односно стрептококи, стафилококи, на некој начин сега ни се минато. Тоа ни покажува дека на вистина таа хигиена и тоа сето што беше превземено како во светот, така и кај нас, даде големи и огромни резултати. Да, сега мислам дека и училиштата ќе бидат подготвени и сите тие стручни лица кои што се ќе бидат оспособени и се оспособени за почетокот на школската година, само и само придржувањето кон овие мерки, носењето на маска, држењето на дистанца и хигиената на раците ќе ни дадат голема победа и ќе ни дадат што голема победа токму со овој, да го кажам, невидлив, али опасен непријател. Докторе, децата советувате да носат маски? Вака. Значи, ние сите културолошки веќе на некој начин сватиме дека е голема заштита доколку се носат тие маски. За джаве не дојде и препораката не само од Светската здравствена организација, туку и од сите власти во светот дека маската мора да биде еден составен дел. Мислам дека прво Германија донесе, потоа ние бевме втора држава во светот која што донесе задолжително носење на маски. Превенивме да големо ширење на начинот и на менталитетот кој што го живееме ние, да кога почна да се носат маските како што треба регуларно, дека даде и тоа резултати околу бројките и околу се. За децата, кога станува збор, знаат дека и тие сами не гледат и учат од нас. Во малите возрасти, можам да кажам дека на некој начин не е изводливо да им наметнеме носење на маските на децата, но сепак сите оние кои што ќе работат со нив, ќе носат маски заштитни, а и со тек на време, сето тоа ќе биде привикнување едно кон понатамошниот развој на целата слика. Како ќе тече епидемијата, односно пандемијата, учиме и ние, научат и тие, така да сето само она придржување кон сите овие мерки кои што ќе се во овој период и кои што ќе настапат подоцна, ќе ни донесат да само заеднички и сплотено дојдеме до победа над овој непријател. Доктори Сусема, на крај, накратко, што да направат родителите сега кога ќе се разболи нивното дете, кога ќе качи температура, кога ќе почне да кашла? Каде прво да се обратат? Кај матичниот лекар? Значи, првично секако да ќе се обратат кај својот матичен лекар. Доколку матичниот лекар ја препознае целата таа слика, да го води кон некој несакан правец, еве, ќе го повторам, ќе го кажам, да го води кон суспекција, вратите на Институтот за белодробни заболувања кај децата Козле, се отворени 24 часа. Имаме се и можеме да помогнеме. Тимовите се тука, голема благодарност и до нив и ова цела работа што ја на некој начин изнесува, затоа и сме благодарни што и ја добивме наградата Мајка Тереза за хуман момент во нашето општество, каде што и таа благодарам, така да и продолжуваме со истиот дух и мислам дека секој треба да свати дека ова е навистина еден вид на војна, не само кај нас, во целиот свет, и треба да бидеме сплотени, не разединети. Можеме да си посочиме едни на други, некој пат и да си кажеме одредени работи директно, но да бидат само и само во правец на помош, односно во правец на помагање еден кон друг за справување со оваа болест. Така, се надевам дека што поскоро ќе извојуваме победа и во оваа војна, а беше еве убаво и на крајот од емисијата, односно во текот на оваа емисија, гледачите што доби информација дека веќе може да се закажуваат прегледи со мој термин во Институтот за белодроби заболувања Козле. Докторе, ви благодарам за вашето денешно учество во Телма Амбуланта. Ви благодарам за поканата, ви благодарам и на вас како медиум кој што сака да ги запознае сите наши граѓани што е она исправно и што треба да се прави токму во ова тешко време. Благодарам. Почитувани, ова беше се во денешната емисија.
Гостин ни беше доктор Ангел Чантоновски, специјалист педијатар, директор на Институтот за белодробни заболувања кај децата. Козле, ви благодарам на вниманието со кое што ме следевте. Се гледаме секој работен ден во редовниот термин емисијата, 13 часот и 45 минути. До гледање.